Заменик помошникот државен секретар на САД Хојт Ји смета дека е исклучително важно Македонија да се спротистави на руското влијание. Во интервју за емисијата 360 степени, тој истакнува дека Македонија треба да работи во насока на зајакнување на независните медиуми и да ги избегне, како што рече, дезинформациите од Русија. Ји исто така смета дека за земјата е многу важно да се утврди одговорноста за нелегалното прислушување и за наводните владини злоупотреби во врска со прислушувањето. На денешен ден пред 22 години беше извршен неуспешен атентат врз првиот македонски претседател Киро Глигоров. Глигоров го преживеа атентатот со тешки повреди на главата, но до ден денес останува мистеријата кој и зошто го изврши нападот врз македонскиот претседател, а истражната постапка е сѐ уште отворена. Барселона ќе биде принудена да одлучи во која фудбалска лига ќе настапува ако Каталонија стане независна република, изјави претседателот на клубот Жозеп Бартомеу. Како што вели клубскиот претседател, клубот минува низ тежок и комплициран период, бидејќи не знае што ќе се случува, но порача дека секоја одлука ќе биде донесена смирено и мудро.